Директна понуда премиерот Зоран Заев упати до бившите пратеници. Наместо апанажа, Заев им нуди вработување во државните институции. Голем процент од поранешните пратеници од мене ке имаат лична понуда тие да се вградат во државните институции. Не зборувам за директорски места, туку за позиции кои ке значат искористување на нивното големо искуство и капацитет да продолжат да креираат. Верувам дека 50-60% од пратениците ќе одберат работа наместо апанажа. Рече Заев, новината во делот на постпратеничката судбина е мало изненадување и за граѓаните. Дека знаем, не сум пратеник, нека ги работат. Се тоа негова работа. Како мислат, како решили, ние не можеме преправиме никој. Не сум ги познаен за тоа, не може ти кажам. Од друга страна, понудата која под премиерот Заев предстои, граѓаните ја толкуваат на следниот начин. Ко така само државно, ке чекат капата на државата да ги даде. Нека се снавагат како што тие другите се исподени по фабрики сите. Па како обично, они, ако ја прво работно место, како да речем, како пратеници, како останатите што си тражат работа, така и тие.